Ива Стоименова е девојчето кое треба да ѝ донесе среќа и берекет на општина Виница за 2019 година. Првото новороденче во новата година на свет пристигна на 2 јануари, точно напладне. Прво новороденче, да. Се породивте на? 2 јануари во 12 часот и 2 минути во Систина во Скопје. Како поминавте? Одлично помина пораѓајот, со царски рез сум породена. Така. Бебето е добро. Колку 2 кила 640, 47 сантиметри долго. И така се оствари вашата новогодишна желба? Да, новогодишен подарок. Така, да. Што ќе си посакате годинава? Годинава здравје, среќа и тоа го добивме најбитното. Новороденчето е прво дете на Делфина и Ивица Стоименови од Истибања, кои беа посетени од градоначалникот Ивица Димитров. Општината и годинава им врачи ваучер од 8000 денари и пакет хигиенски производи. Општина Виница и оваа година обезбеди скромна награда за првото новороденче. Тоа е ваучер од 8000 денари и пакет производи, а за малата Ива, која што се роди на 2 јануари 2019 година во болницата Систина во Скопје. Оваа година очекуваме дека ќе биде поплодна, за разлика од 2018. Во 2018 година, според статистика која што ни е дадена, има околу 135 дечиња родено во нашата општина. Општина Виница 2018 година ја заокружи со солидна бројка на новороденчиња, 135, од кои како првородени биле 51 дете, а како третородени се 21 дете во 2018 година, или вкупно во Виница 211 фамилии се корисници на надомест за трето дете. Ива Стоименова како првороденче, покрај 8000 денари од општината, ќе добие и еднократен надомест од 5017 денари од Центарот за социјални работи.